Функционерите, директорите и лица на раководни функции назначени од владата на секои 6 месеци ќе треба да достават извештаи за направените трошоци во текот на работењето. Ова се дел од обврските на кои ќе треба да одговорат откако денес ставија свој подпис на Кодексот за етичко однесување. Премиерот Зоран Заев очекува со ова да се подигне свеста кај оние што извршуваат јавни функции. Прифаќањето на Кодексот е гаранција за граѓаните дека секој од нас ќе го даде својот личен придонес за издигнување на важноста на однесувањето на носителите на јавни функции, придржувајќи се до принципите на добро управување на највисоко политичко ниво. Со донесувањето на новиот кодекс за етичко однесување и со прифаќањето на неговите одредби, ја исполнуваме и препораката на Греко. Кодексот исто така ги обврзува функционерите и на веб страниците на институциите да ги објавуваат податоците за работењето на плановите, ревизорските извештаи за вршните сметки, списоците на вработени. За негово спроведување ќе биде одговорен вице-премиерот задолжен за борба против корупцијата. Функционерите треба да ги објавуваат и сите податоци за својата работа, за работата на институцијата, на веб страницата, односно сите извештаи за работење, планови за работа, ревизорски извештаи, списоци и листи на вработени завршни сметки. Етички кодекси често се носат, но ретко се почитуваат, вели за Канал 5 Слаѓана Тасева од Transparency International. Добро е, вели, што сега се воведуваат и конкретни обврски кои ќе бидат лесно проверливи колку се исполнуваат. Ние многу често носиме етички кодекси, но истите не се спроведуваат, тоа спаѓаат во групата на така наречени меки закони, но можат да се поврзат со потешки повреди на дисциплинските мерки, односно да бидат изречени дисциплински мерки за непочитување на етичките кодекси. Од владата уверуваа дека сите избрани и именувани функционери кои нема да се придржуваа до кодексот ќе треба да си поднесат оставки или ќе бидат разрешувани. Новите директори што се дел од извршната власт, премиерот Заев најави дека ќе бидат именувани до средината на октомври.